Новата сезона за наводнување започна денеска, но со проблем, бидејќи само 10% од земјоделците платиле воден надоместок за лани, потврдува раководителот на акционерското друштво Водостопанство Хидромелиоративен систем Брегалница Кочани, Горан Зашов. Ние на нашето подрачје имаме околу 7000 водокорисници, од кои само 650 имаат склучени договори за наводнување или некаде околу 10% од планираната површина е покриена со договори за наводнување. Парите ХМС Брегалница ќе ги наплатува преку извршител, но дали ова значи дека овие земјоделци нема да добијат вода? Сите земјоделци, значи, согласно планот за наводнување ќе добијат вода за наводнување. Доколку не се најде брзо решение, проблемот би можел да биде голем, бидејќи започнува сеидбата на оризот, како и на другите земјоделски култури. Сепак, за надлежните, ова прашање или проблем си има свое решение. Не претставува никаков проблем. Наплатата за 2025 ни е 70%, значи очекуваме да стигнеме до наплата до 95, 96%, како што се наплатите за изминатите години. Значи, ние имаме проблем со 2 до 3% од земјоделците кои што не сакат да платат према нас, туку плаќаат спрема нотари и спрема извршители. ХМС Брегалница ја отфрла понудата на некои земјоделци да платат по пат на компензација, односно со АРПА, бидејќи се жалат дека повеќе од половината од ланскиот род им стои дома. Доколку се биде во ред, годинава, согласно планот со системот за наводнување, ќе се опфатат 4200 хектари, од кои 3600 во Кочанско и 600 во Свети Николскиот атар.